Pozdrav počitovani gledači na Televizija 3, emitujem vesti. Na početok informaciji od našeg regiona. Da naglasim deka bo informacije od našeg regiona, među drugo to će proslediti informacije za obeležuvanje na Evropski od Den na pravdata, Vodevar, i to od strana na osnovni sud Vodevar, potom protestite što ga održava vrabotenite vo javnoto komunalno predprijatje Standard, normalno i druge informacije. Da ги проследиме. Основниот суд во Дебар го одбележа Европскиот ден на правдата 25 октомври. Председателот на судот во Дебар Илири Ресени организираше предавање во судот за учениците од Дебарската гимназија 28 ноември и притоа посебно се задржа на формирањето на системот на правдата во Европа, како и во нашава земја. Потоа учениците во рамките на одбележувањето на денот поставуваа прашања. Председателот на судот во Дебар Илири Ресени во интервју за Телевизија 3 говореше за значењето на Европскиот ден на правдата. А за да 25 октомври се одлучи да биде ден за ова за славење, било одлучено на 5 јуни 2003 година при Советот на Европа во соработка со Европската комисија, која што е орган на Европската унија. Советот на Европа е најголемата меѓународна организација во светот, бидејќи во себе офаќа држави кои што се од европскиот континент и истата е основана во 1949 година заради три основни работи, односно три основни полиња, и тоа заштитата на човековите права, демократијата и владеењето на правото. Советот на Европа е таа институција која што има донесено Европската конвенција за заштита на човековите права и истата е подпишана од 47 земји членки кои што офаќаат становиште, значи жителство на повеќе од 820 милиони. Од овие 47 земји членки на Советот на Европа, 28 се членки на Европската унија. Председателот Исени исто така се задржа и на основањето на судскиот систем во нашава земја. Освен 25 октомври, како Ден на Европската правда, во Македонија се слави Денот на правосудството, а тоа е 31 март. Бидејќи на 31 март 1945 година, со повелбата на АСНОМ се основани првите цивилни судови, односно граѓански судови во тогашната Федерална Македонија, односно сегашната Република Северна Македонија. Освен овој датум, друг значаен датум за славење на правдата е и 17 јули. Тоа е меѓународниот ден на правдата, а за да тој датум биде означен, односно обележан, било одлучено на собранието на земјите членки кои што присуствувале на конференцијата за римскиот статут за меѓународниот кривичен суд, која што се одржала во Кампала, тоа е Уганда, и каде што било одлучено дека 17 јули треба да биде да се обележи и да се слави како ден на меѓународната правда, односно поготово посебно за меѓународното кривично право, односно кривична правда. Целосното интервју ќе го емитуваме во наредните информативни емисии на Телевизија 3. Штрајкувачкиот одбор на јавното комунално предпријатие Стандард организираше протести на кои е побарано вработените во ова јавно комунално предпријатие да добијат здравствено осигурување како исплата на придонесите за изминатите години. На протестот кој започна пред објектот на Стандард и заврши пред Фондот за здравствено осигурување во Дебар, говореше председателот на штрајкувачкиот одбор Далип Машкули. Тој на протестот уште еднаш ги посочи барањата на вработените. Нашето мото е си: стоп газењето на правата на работниците! Барањето на работниците веќе 10 години се исти. Овие барања се базираат на две точки. Во првата точка се бара платјањето на придонесите за период од 1.1.2002 година до 30.12.2014 година. Во втората точка се бара
вклучување на работниците во фондот за здравство. Земаќи ги во први дека од 1.1.2015 година до 30.10.19 година јоко по стандард Дебар во фондот за здравство ги плаќа овие придонеси. А работниците не се вклучени во системот за здравство. Бараме да се сензибилизират јавните институции со нашите барање и да не излезат во пресет да ги решиме овој голем проблем. Дебар 25.10.2019 година. На крајот на мирниот протест, Машкули ги достави барањата на вработените на стандард во архивата на Фондот за здравствено осигурување во Дебар. Со одлука на Советот на Општина Маврово Ростуше, основното училиште во село Ростуше се преименува од основно училиште Ѓорѓе Пулески во основно училиште Хајан Селмани, истакнуваат извори на Општината. Одлуката е донесена по предлогот и иницијативата на Советот на родители и училишниот одбор, информираше представник на Општина Маврово Ростуше. Бизнесменот и мотивацијскиот говорник Хајан Селмани, по потекло од село Велебрдо, почина во септември годинава на 33 годишна возраст. Беше успешен предприемач на IT секторот, собственик на IT компанијата Хајсел, која функционираше во нашава земја, некои европски држави, како и во Соединетите Американски држави. Фудбалерите на дебарскиот второлигаш Кораби во рамките на 10-тото коло на втората фудбалска лига Запад во Скопје беа поразени од екипата на Скопје со резултат 1:0. И покрај тоа што дебарскиот второлигаш имаше неколку прилики за погодок, сепак домашните постигнаа еден погодок и ги освоија трите бодови. Во ова коло се постигнати следниве резултати: во Лазари Миохрид 3-1, Дрита Гостивар 0-1, Вардар Форино, Пелистер 3-2, Лабудништа Кадино 6-2. На табелата води Пелистер од Битола со 20 бодови, додека Кораби е на 8 место со 11 бодови. Почитувани гледачи, беа тоа информациите од нашиот регион. Сега информации од нашава земја. Од центарот на вниманието во нашите информации од нашава земја се посетите на председателот Пендаровски на Тирана. Председателот на Северна Македонија Стево Пендаровски предлага во наредниот период да се одржи одреден самит на земјите од Западен Балкан на кој ќе се разговара за проширувањето и добрососедските односи и да ги отфрли алтернативите на проширувањето. Доколку има согласно, самитот би се одржал во нашава земја. Ваквиот предлог македонскиот председател го изнесе по средбата со албанскиот председател Илир Мета во Тирана. Ова е прва средба на официјално ниво меѓу двете земји по одбивањето од страна на Европската унија да одреди датум за почеток на преговорите на Република Северна Македонија и на Албанија. Во Тирана председателот Пендаровски беше примен со највисоки државни и воени почести од председателот на Република Албанија Илир Мета. Двајцата председатели одржаа тет-а-тет средба и пленарна средба со официјалните делегации, пошто се одржа заедничка прес-конференција на председателите. Во продолжението и интеграцијата на се она што значи потикнување на севкупните односи. Најпрво сакам да му се заблагодарам на мојот доматин, на председателот Мета, за поканата да ја посетам Република Албанија и за срдечниот пречек кој и јас мислам дека е достоен за двете држави, пријателски европски држави. На средбата, меѓу другото, нагласено дека односите меѓу Тирана и Скопје се одлични. Градоначалникот на Тирана Ерион Велија има го подари клучот на главниот албански град на македонскиот председател Стево Пендаровски. Ова вест самиот Велија ја објави на социјалната мрежа Facebook, при што објави фотографија од доделувањето на клучот. Тој на неговиот статус напиша дека среќен што го пречекал на председателот Пендаровски. Многу сум среќен што го пречекав во општината, во нашиот заеднички дом, нашиот пријател Стево Пендаровски, новиот председател на Северна Македонија. Имав можност да му го дадам градскиот клуч на Тирана како доказ за една отворена врата и за пријателство кое ќе продолжи исто толку колку е и животот, напиша градоначалникот на Тирана Ерион Велијај на Facebook.
Подпишувањето на Декларацијата на Обединетите нации обрска е посветена кон принципите и целите на меѓународните закони и правдата и владењето на правото засновано токму на ова меѓународна право и гаранција за мирот и безбедноста во светот, истакна председателот на Собранијето на Република Северна Македонија Талат Џафери во обраќањето на самитот на Универзалната федерација за мир на тема мирот, безбедноста и човековиот развој во југоисточна Европа што се одржа во Тирана, Албанија. Чувството на овој мир и без обезбедување на достоинствени услови за живот, потенцијал е тој, значи многу и е елементарна обврска на секој човек. Потребно ни е само искрена волја за соработка и за подршка на едни со други и со тоа и на себе си. Потреба е мудрост и се она што значи визија за голема слика, совпадна, а не тесна и исклучителна, рекол председателот на Собранијето Џафери во Тирана. Бетоа вестите на Телевизија 3. Догледање до нашите народни информативни изданија на вести. Пријатно!